пипер и домати е зеленчукот кој овој период од годината може да се најде во скромната бавча на семејството Колеви од Штипска чардаклија. Со посветена работа и труд, и пред се многу љубов, годинава пипер има во изобилство. Госпоѓа Љубица пред камерите на М-Нет телевизија вели дека годинава се погодиле временските услови и тоа е причината поради која на секое коренче има куп пиперки. Вели ги одгледува само за своето семејство и тоа ја исполнува. Шо убав пипер. Се како да е подмладен цвте ни пиперките такви, шо убави. Но нема периода, ма времето е такво. Југовно и топло, терат, не мрде. Види шо убав. Не, но од годините немаме таков пипер. Ваа година така се погоди некако. Од годините се пуни вака корен, а се такви чушчиња, малецки. А сега убав. Ништо не прскаме, не ѓубре ставаме, ни ништо. Што му даде Господ тоа? Освен пиперот и доматите кои веќе се берат за јадење, во другиот дел од бавчата се посеа есенскиот лук. Господин Илија Колев вели сега лук, кромит па спанаќ. Работа има цела година. Посадиме есенски лук. Тај сега се саде од есен, а има и пролетнак лук. Тај се саде у март натака, тај се саде. Тоа е за лук. Сега после 15, 20 дена ќе земеме арпачи и кромит, ќе садиме и кромит. Има, има постојано. Нешто, баш има лук. Спањак ќе садиме сега натака. Тоа е есен, тие што не мрзнат зимска, тие се од есен садат. А после пролетта па почнеме тоа со расади за пипер, за патлиџани расад. Климата што дојде, житарици слабо има, нема кој да посее, нема луѓе. Нема луѓе, на време кога сееме ово удоле, оризари беше. Сега тоа се пропадна, се се запусти. Што имаше изградено, сега се запустува. Не се граде, него надолу иде. Се се запустува. Земјоделството не е тешко, согласни се Колеви, ама во денешно време нема кој да работи, а и младите немаат желба да се занимаваат со одгледување на земјоделски производи. Тоа е причината поради која се помалку се произведува.